Работодавачите контра предлогот на вице-премиерката Мила Царовска сметаа дека недела не треба да биде прогласен за неработен ден, туку да остане сегашното решение со кое се утврдува еден ден во неделата да биде слободен за работниците. Предупредуваат, македонската економија не може да си го дозволи тоа, бидејќи ќе трпи производството. Несогласување има и за предлогот, рокот на договорите на определено време да се скрати од 5 на 1 година. Предлогот на работодавачите е договорите да траат до 3 години, ама да бил ограничен бројот на работници кои ќе имаат вакви договори. Проблемите денеска и ги пренесоа на техничката министерка за труд и социјала Рашела Мизрахи на социјално-економскиот совет. Дали мора сите да не работи во недела? Моето лично мислење тоа во Македонија на овој степен на развој не е добро решение. Замислете сите кафичи, сите ресторанди, сите дуќани во Македонија во недела да не работат. Кој ќе шета по Скопје? Само кучињата скитници. И мислам дека тоа нема да биде добро решение. Синдикатот пак не попушта, бараат договорите на определено да бидат до една година, освен недела и сабота да биде прогласен за неработен ден, а работната недела законски да трае 38 часа. Минимум една година да бидат да траат договорите на определено време, да се покажи породилното отсуство на 12 месеци и ред други точки кои сметаме дека се необходни за да функционираат работниците во едно и нашата држава. Затоа еве нека судат работниците, нека судат граѓаните, а ние синдикатите проблемите ќе си ги решиме на маса. Од Сонг денеска не испуштија да објаснат со какви проблеми ќе се соочат просветните работници ако ректорите на УКИМ формираат паралелен синдикат. Неделко вели дека ќе достават тужба до обвинителството против одредени лица, раководители на универзитети за овие како што кажа незаконски постапки. Побаравме како Синдикат за образование, наука и култура, кој што и тоа како засегнат за оваа работа, Министерството за труд и социјална политика во рамките на нивните надлежности, да преземе мерки во однос на легализација на ваков синдикат. Нашето убедување е дека се прави спротивно на закони. Министерката Мизрахи, која председаваше со Советот, вели дека на состанокот наишле на блага тензија меѓу синдикатите и работодавачите, но се надева дека низ разговори, компромис, недоразбирањата можат да се надминат.